Ако сте се запрашале кој фабрички пикап е најбрз во светот, тогаш првиот одговор што ќе ви падне на памет е погрешен. Тоа не е F-150 Raptor, туку лимитед верзијата на истиот модел. Неа Форд ја направи за да ги понуди суровите перформанси на Раптор во едно пософистицирано пакување. Го има истиот 3,5 литарски твин турбо мотор со 456 коњски сили, спарен со 10 степена автоматика, но со поинаков преносен однос во диференцијалот. Бидејќи за разлика од Раптор не е наменет за офроуд авантури, погонот на сите тркала му е опционален. За ваква механичка основа, тежината од 2,5 тони не е никаков проблем и Ford F-150 Limited до 100 километри на час забрзува за само 5,1 секунда. Секако дека ваквите перформанси чинат, и тоа доста. Основната цена на најбрзиот пикап во светот е 68.000 долари, додека за верзијата со погон на сите четири тркала треба да се доплатат уште 4.000.